Со благослов на митрополитот Брегалнички Иларион, а во организација на членовите на Здружението на граѓани Воскресение и со поддршка од свештениците од Кочанскиот храм Свети Великомаченик Ѓорѓи, за прв пат во Градската библиотека Искра се одржа предавање од православен карактер. Истото е наменето за сите верници кои што сакаат да научат повеќе за верата и црквата. Од организацијата велат дека потребата од вакви предавања се појавила кај самите верници од Кочани и околината. Вакви предавања ќе има секој втор петок со почеток во 17 часот и 30 минути, а доколку, нели, поради некои активности во библиотеката постои можност термините да бидат променети, за што благовремено, нели, ќе ги известиме верниците, како од амвонот во храмот, така и преку, нели, социјалните мрежи. Темата на првото предавање беше црквата како заедница на верниот народ, во кое Арсовски го објасни поимот црква и се што е важно еден верник да знае за неа. Ѓакон Арсовски додаде дека за секое наредно предавање верниците ќе бидат известувани тековно преку медиумите и социјалните мрежи.